откривме приближно 300 тони на небезбедна храна, од кои што 56 тони само оваа година од животинско и од неживотинско потекло, 207 тони храна е вратено, храна од увоз, која што е спречена да влезе во Македонија, 30 тони храна имаме небезбедна од, вратена исто од увоз, од вода, минерална вода, резидуи и пестициди исто имаме вратено за зеленчук и имаме мал дел на јодирана сол. Каква храна јадат македонците? Дали е безбедна? Зборувам не само за таа увозна која што е запленета, него и од домашните производители. Има многу пестициди, нема? Никаде во светот не можеме да гарантираме дека јадеме безбедна храна. Никој не може да го гарантира тоа. Меѓутоа, еве, како директор на агенцијата можам да кажам дека граѓаните јадат безбедна храна. Сега со напливот на температурите се зголемени и транзитот, нели, на туристи во туристичките места. Ние покрај редовните контроли кои што ги вршиме на терен, вршиме и вонредни инспекциски контроли, вонредни инспекциски надзори. Нормално дека акцентот ќе биде и оваа година ставен на туристичките места како што се Струга, Охрид, Преспа и Дојран.